Кога се случи тоа, луѓе? Кога ние се доведовме во оној стадиум каде што ти кога блескаш, сакаш да се изгасиш? Е, сега јас би сакала како дизајнер да поработам малку на тоа, да им го вратам сјајот на жените, бидејќи што несрекни бракови, што несрекни општества, што несрекни семејства им го зема. И ги разбирам, бидејќи јас лично сум поминала мал милион на трагедии, како што напоменав на почетокот, и јас сама веќе не знам што си имам поминато, ако напишам еден ден книга, луѓето ќе мислат дека измислувам. Но силата и јачината на секоја жена е да не дозволиш да ти се изгаси искрата, која што во секој од нас е уникатна. И кога ќе успееш да ја зачуваш, и кога ќе сакаш да те видат, кога ќе влезеш во просторија, без разлика што носиш, дали носиш некоја ваква шугава мајца или некој фустан или тоалета или што и да е. Многу е важно да ти го носиш тоа. Е, сега, моја обврска лична и задача како дизајнер е, и само која што сама си ја наметнав, да на жените им покажам дека секоја од нас ја има таа искра, сѐ уште.